Здраво, ова е 288-то издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Red Rooms на Паскал Планте, во кој станува збор за судењето на убиецот Лудовик Шевалие, глумен од Максуел Мекејб Локос, именуван како Димонов Роузмонд, кој внимателно го следи Келиен, глумена од Джулиет Гарипи, која ги посетува неговите рочишта. Таа има за цел да дојде до видеоснимката од 13-годишната девојка која ја има силувано, убиено и распарчено Лудовик, меѓутоа за да дојде до таа видеоснимка треба да се нурне во недопрените предели на мрачниот интернет. Сириските убици кои важат за садистички злосторници и имаат завиено во црно многу семејства на нивните жртви, кои ќе останат да живеат со ненаминлива празнина во нивните животи, не смееме да ги занемариме круцијалните атрибути кои ги поимаат одредена групација на девојки, кои сметаат дека постои привлечност во нив, односно во приматот и вниманието кое го здобиваат, не баре живеат статус на рок-н-рол звезди, ултимативни лоши момци. А секоја славна рок-н-рол икона си има своји групис, односно следбенички и поданички кои се привлечени од славата на звездите, не баре се молци привлечени од светлина и подготвени се да направат за нив само за да бидат во нивна близина. Таков е случајот и со овој филм, при што Лудовик е тој што изискува своји заљубенички, групација на која во известна смисла припаѓа и Келиен, која не пропушта ниту едно судење на човечкото животно, ниту пак незината новостекната пријателка која се себе залажува дека навидум воочила некаква хуманост и добрина во погледа на човекот кој е приложен како екземплар во продзирниот затвор. Келиен игра многу карти во овој филм, вклучувајќи и таа во која го вообличува незиниот идентитет и се облекува налик убиената девојка, за да го провоцира убиецот и го добие неговото внимание. Келиен е еден интригантен лик која ги има погодностите на удобниот живот, доколку судиме според модерниот и релативно празен стан во кој живее во модерната кула од слонова коска, но само иницијативно се препушта на преспивање на улица, една од многуте накалемени контрадикции за овој лик, кој со својата ладнокрвна, рамнодушна и резигнирана изведба го игра Жулиет, прикривајќи се со велот на мистеријата и никогаш не му дозволува на гледачот да погледне што се крие зад него, поточно мотивацијата за нејзините одлуки. Судејќи според домот и начинот на живот, големи се шансите AI говорниот робот да е најдобрата пријателка на Келиен. Постоечка е диспропорција токму во причинителите и поривот за своеволниот влез во мрачниот свет, кој на еден или друг начин буди екзалтација од фрлање на воајерски поглед во забрането, поглед кој непорекливо е дека има наклонност да го промени. Погледот на светот на љубопитниот во најмала рака има тенденција да го разори. Јас не апологетски се држам до гледишето дека погубно е да се снима во ентериери со исклучиво бели ѕидови, кои би доминирале со визурата секој кадар, особено во невпечатливи и редундантни процедурални филмови, како што е случајот со ова дело, што значи дека на хартија е осудена на пропуст од моја страна, бидејќи историјата на филмот докажала дека не само што визуелно се нестимулативни овие филмови, туку силно се подпираат на преодредена судска практика која не остава простор за сценаристичка интервенција. Во случајот на оваа творба судењето е една диверзија, кај што Келиен се соочува со ѕверот во продзирниот затвор, иако незината потрага конвергира во онлайн пространството, кај што набавува доволно биткоини од ризичните партии покер, кај што умее добро да блефира, за да здобие средства со кои ќе се надпреварува во аукцијата за последната снав видеоснимка, која може да биде последниот клин во ковчегот на убиецот, односно снимката која ќе ја комплетира обсесијата и фиксацијата за пополнување на забранетата колекција. Психолошки хорор филм кој абстинира од детално прикажување на хорор елементите, оставајќи доволно простор за пополнување на празната линија со гледачката имагинација, но на сите ни е јасно што се случува на фајловите во компјутерот на Келиен. Филмот говори за љубопитството да се погледне непознатото, радозналост која има своја висока цена, бидејќи штом еднаш се погледне злото во очи, нема да може да се избрише од сеќавањето и на тој начин амбисот станува неодвоив дел од гледачот. Од 8 мм на Джоел Шумахер до хардкор на Пол Шредер, преку живот и смрт на порнобандата и српски филм од Балканот, до јапонскиот Red Room серијал на Дајсуке Яманучи, или аргентинскиот Snuff 102 на Маријано Пералта, или Murder Collection од компанијата Тотек, па дури и збирот на богаташи во Hostel 3, застапена идејата за емитување на убиство снимено на камера, за кое има побарувачка од страна на љубопитни гледачи, со кои резонира потребата да се погледне забранетото по секоја цена, чин кој предизвикува сатисфакција и ги плени.
Келиен е протагонистка, налик главниот лик од Nightcrawler, подготвен да оди до крајности за да го добие тоа што го сака, а при тоа да експлоатира нечија слабост за своја добивка, како таа додека игра покер, како тој додека ги сече тинеџерките на мали парчиња и како што видеоснимката станува комодитет на капиталистичкиот пазар на труд. Многу малку е потребно од убиецот да се направи комодитет кој може да го експлоатира режисерот на филмот. Фијаско не баре нов Тед Банди, Ричард Рамирес или Джефри Дамер, меѓутоа нема негова глорификација, напротив, останува да биде прикажан како уловено животно во продзирниот затвор. Никој не го спречува режисерот да капитализира на неговиот убиец, меѓутоа тој решил да се игра со суптилности, алузии и сугестивност. Тоа значи дека директорот на фотографија Винсент Байрон, кој токму со спорадични долги кадри во судницата, со неговите панорамски движења, галантни доближувања и зумови, глатко се пренасочува од еден лик на друг и се задржува повеќе отколку што треба на нив за суптилно да изнуди некоја микрогримаса која може да биде искористена како доказен материјал во образложувањето на природата од погледнатите ликови. Тактилен процес со кој се обидува камерата истовремено да ја врши функцијата како непристрасен обсерватор во корелација на филмовите на Ханеке, но и на моменти елоквентно да ги улови миговите кога понира потиснатата емоција на површина. Користи и многу интензивни светла во основни бои, односно доминацијата на синилото во почетокот на филмот, кој прераснува во потентно црвенило кон крајот, кога ескалира потрагата по забранетата видеоснимка. За пофалба и композиторот Доминик Планте, со кој почесто соработува режисерот, кој не само што ја преточува на известноста во нота, прави една спрега помеѓу барокниот лајт мотив со модерен синтвеф и електрична гитара, со чија помош ја пресликува самотијата, наблюдувањето и преобразбата. Морам да ја напоменам употребата на хоровите во воскреснувачката композиција, илустрирана во успорената снимка во филмот, кај што слушаме моќни пеколни вресоци и оркестрално крешендо додека се вади Келиен од судницата, сцена по која ќе се памти филмот. Доминик му ја олеснува работата на монтажерот Џона Малак, затоа што прави музичка подлога која го пролонгира исчекувањето на исходот од судењето и процесот на пенетрирање во забранетите пространства на интернетот, кое монтажерот го искористува да направи едно течение во кое повремено ќе фрламе поглед во домот на Келиен и во судницата за паралелизирањето на случувањата, да го задржи вниманието на гледачот и да не забележи дека поминале 2 часа од филмот, исказ кој ретко кога го констатирам, ако се земе предвид безпотребното и неоправдано постоење на повеќе часовни филмови од прагматични и артистички побуди. Режисерот Паскал Планте ја започна својата филмска кариера со кратки играни филмови во раните 2010-ти, од кои еден дел беа семејни мелодрами за начинот на кој живеат самохраните мајки со нивните деца, други беа мюзикли во старечки домови или правење на профил на баба од страна на незината внука, или пак периодот околу 2015 година кога го сними краткиот Драм де Мадре за обидите на возрастните членови да го заживеат средношколскиот бенд и аудицијата за блек метал бендот во Blastbeat од 2018 година, што говори дека рок-н-рол сцената воопшто не му е страна на режисерот, напротив, милува да снима филмови за ликови од неа, како што е неговиот прв долг игран филм Fake Tattoos од 2017 година, во кој 18 годишно момче се запознава со љубовта на неговиот живот на панк свирка, филм прикажан на Берлинале во селекцијата Generation 14+ и на Slamdance. Претходно во 2016 година ја режира веб серијата Men Songs, додека пак најпрвиот долгометражен филм е неговиот документарен филм La Generation Porn од 2014 година, во кој се документира повторната средба на 5 средношколски пријатели кои се реобединуваат 5 години подоцна, односно откако завршуваат факултет и нивната декадентна авантура ја наблюдува режисерот. Во музичките видеоспотови на Лиана, кои ги работи режисерот, можеме да го забележиме смелото поигрување со интензивните светла во основните бои. Во 2020 година го сними неговиот втор долг игран филм за настојчивата пливачка, која не сака да се помири со фактот да се пензионира на 20 години, сметајќи дека и престои пливачка кариера во Надја Батерфлај, кој беше награден на фестивалите во Калгари и Ванкувер и исто така беше селектиран на Канскиот фестивал на изданието кое не беше одржано со јавни проекции во киносалите поради ковид пандемијата. Така што предизвик за Паскал се самоуверени и силни женски ликови кои ги прати одблиску со неговата камера за да ни овозможи интимистички поглед во нивните стремежи за надминување на животните препреки. Со оглед на тоа што режисерот има децениско работно искуство како дизајнер на звук, знае која е експресивноста на звукот наспроти молчаливоста на протагонистката, празнини кои дизајнерот Оливер Калверт ги
испишува со звук. Видеологија е емисија во која нема жанровска дискриминација и деградација, затоа што квалитетот може да се пронајде и во блокбастер и во филм од независната продукција, од каде што извира ова филмско дело, чии силни страни се и негови слабости, односно фокусот на сингуларната протагонистка не остава простор за дополнително развивање на останатите ликови. Филмот имаше својата премиера на фестивалот во Карлови Вари, а потоа се прикажа на најзначајниот жанровски филмски фестивал Фантезија, кај што беше севкупниот победник, односно беше награден за најдобар филм, сценарио, музика и глума, а потоа се прикажа во Бусан, BFI, Сиджес, Бруклин и Сол. Без тешкотија беше селектиран на жанровските фестивали и на фестивалите кај што доминираат мелодрами, затоа што има специфики кои го чинат привлечен за различна гледачка публика. Немезис го продуцира, Х264 го дистрибуира. Тензичен психолошки филм во кој абстинира од прикажувањето на грозоморниот чин, но затоа камерата е вперена во монструмот кој го изведува и се остава простор за евидентирање на тегобата која останува по извршеното злодело кај родителите на жртвите, но и перспективата на наблюдувачката која сака да го добие вниманието од монструмот, подготвена да се симне во пеколот на земјата за да дојде до вистината. Ако морам да го евалуирам, тогаш Red Rooms од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 288-то издание на дигиталната архива Видеологија, лекувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и по останатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!